Членовите на новото ерменско опозициско движење се судрија со полицијата за време на протестите во Ереван. Демонстрантите се собраа на плоштадот на Слободата да протестираат против владата на претседателот Серж Саркисијан пред одржувањето на референдумот за уставни промени на 6 декември. Според опозициските поддржувачи, измените се со цел да се зајакне моќта на Саркисијан. Тие бараат претседателот да се повлече и да се спроведат нови претседателски и парламентарни избори. Припадниците на пакистанската националистичка партија Авами протестираа во Куета. Тие бараат од владата да направи големи инвестиции во покраината Балочистан како дел од проектот за изградба на патиштата финансиран од Кина. Пакистан минатиот месец потпиша договор со Кина вреден повеќе од 40 милијарди долари за развојот на специјална економска зона на пристаништето Гвадар. Во плановите е вклучена и конструкцијата на автопат преку покраината Балочистан, но партијата тврди дека повеќето инвестиции предвидени за покраината се пренаменети за друга покраина, односно Пунџаб, која е упориште на премиерот Наваз Шариф.